Makedonija je poznata po svojite prirodni ubavini. Најдобар начин да се заштити природата се националните паркови. Сепак, во регионот, земјава има најмалку, само три. Галичица, Пелистер и Маврово. Национален парк е заштитен природен или полуприроден предел во собственост на една земја. Националните паркови се богати со ретки видови и видови кои се значајни за природата и разновидноста на растителниот и животинскиот свет. Флората и фауната во националниот парк се од големо значење за природно-научното истражување, но и за самата држава бидејќи представуваат природно богатство и реткост. Македонија прогласила само три национални паркови. Држави со дури и помали територии имаат поголем процент на територија под заштита од категорија национален парк. Сите три национални паркови во Македонија делат различни системи на организација, различни буџети и проблеми. Шумските предели на планината Галичица, еден поголем дел од неа, на површина од 22.750 хектари, во 1958 година е прогласен за национален парк. Прогласен е во 2010 година, главно поради исклучителната биолошка и пределска разновидност која поседува, но исто така и заради карактеристичната местоположба помеѓу Охридското и Преспанското езеро. Во 2007 година беше формиран системот на патеки, од кои беа обележани околу 100 км на велосипедски патеки и 300 км на планинарски патеки. За полесно функционирање. Токму така. 12 години подоцна има потреба од обновување на инфраструктурата, на патокази и табли. И ова година сме во процес на обновување на тие патокази и табли. Исто така, во процес сме на креирање на апликација на Android, која може да биде поврзана со GPS и ќе им ги дава сите потребни информации на туристите кои доаѓаат на Галичица. Во паркот е идентификуван значаен биодиверзитет. Со сериозни истражувања е потврдено дека Галичица е жешка точка на разновидност во Македонија, но и пошироко во регионот. Од тие причини, често од експертите Галичица е именувана како Кавказ на Балканот. Националниот парк Галичица е најпосетуван во Македонија. Колоритните пейзажи се атракција за многу туристи. Галичица особено се истакнува по големото растително ендемично богатство, како и големиот број на ендемични инсекти, особено пеперутки. Тука има и диви кози, рисови и мечки. Најдала Мачидон, цега година, вамен цангуана хаоцига дифанг, нимен година, хен пјаолян. 我们去过了城堡，也去过了，你们很有名的这个奥奥哈德里湖。这里的山很高大，而且这里湖的山的下面有一个很宽广的湖泊，湖边，这个湖畔很有生命力。 За заштита и управување со подрачјето задолжена е јавната установа Национален парк Галичица. Таа управува и го штити паркот главно врз основа на позитивните законски прописи. Закон за заштита на природа и другата регулатива која е уредува оваа проблематика и планот за управување со Националниот парк Галичица, кој е со важност од 2011 година до 2020 година. Во случајот на Националниот парк Галичица, во последниве неколку години направивме посериозен исчекор да прекиниме со обезбедување на средства од директно користење на природните ресурси. Во Македонија доминантно пракса е од сеча и продажба на дрва. Ние успеевме последниве неколку години сериозен дел од буџетот да го обезбедиме од така наречено меко користење на природните ресурси, во нашиот случај главно од туристички активности. Ваквата промена во управувањето со паркот покрај користење на позицијата на паркот во главниот туристички регион во Република Македонија се должи и на поддршката која јавната установа Национален парк Галичица ја добива од донации, најчесто странски пари.
Со предходна донација, Националниот парк успеал да развие систем на патеки во должина од прилика од 250 км, дел од нив пешачки патеки, но исто така и за планински велосипедизам. Направили и комплетна инфраструктура за информации, информативни табли. Во моментот спроведуваат проект од Европската Унија, од Програмата за подобрување на управување со заштитените подрачја во Република Македонија, спроведен од UNDP. Трите компоненти на проектот предвидуваат формирање на арборетум и мала ботаничка градина за посетители, подобрување на управувањето со високопланинските пасишта кои се зафатени од процес на сукцесија на шумата преку реинтродукција на европски елен. Државата требала да ја превземе врската да ја финансира заштитата, а не вработените доминантно работното време да го користат на обезбедување на средства за заштита. Значи, неможно било да бидат посветени на активности поврзани со заштитата на природата. Фактот што јавните установи беа се препуштени, повторно се враќам на финансирањето, препуштени на само финансирање, креираше од една страна и независност во управувањето. Таа независност е добра во некои ситуации кога е потребно брзо одлучување за превземање мерки, но од друга страна е неповолна заради покасно изостанокот од подршка за спречување на бесправни дејствија. Планината Баба се издига над градот Битола. Нејзин врв е Пелистер, кој е висок 2601 метар надморска височина и е трет по височина во Македонија. Пелистер е прогласен за национален парк во 1948 година како прво заштитено природно добро во земјава. Од релефните облици на Пелистер највпечатливи се така наречените камени реки, кои се сливаат низ сите страни на планината. Националниот парк Пелистер представува класично наоѓалиште за повеќе од 20 растителни видови, од кои две се локални ендемити. Од работниците се среќаваат 10 видови водоземци, 15 блекачи, 91 вид птици и 35 видови цицачи. Растителниот цвет на Пелистер е мощен разнообразен. Тука растат 88 дрвни видови. Од шумските дрвни видови, најпозната е моликата. Околу моликата постојано кружат погрешни информации дека таа е македонски ендемит, што не е точно. Моликата е балкански ендемит, што може да се сретне и во Бугарија, Албанија, Црна Гора и Грција. Токму на ова место, на падините на Пелистер, во 1839 година, познатиот ботаничар Август Гризебах ја открил моликата, Пинус пеуце. Токму моликата и причината што многу странски туристи го посетуваат паркот. Modo per conoscere anche un paesaggio naturalistico di un altro stato. Il pino pentalobato, sono curiosa di vedere questo pino pentalobato era. La foglia. Пелистер е рајот особено на битолчани. Вела дека Пелистер е исклучително питома планина која им дава шанса и на почетниците да ја засакаат. Бараат од властите да вложуваат во неа за да ја имаат сите. Треба повеќе да има повеќе вложување, секако не можеме да останиме истото да види како пред 50, пред 100 години. Треба нешто да се движи, да се подобруваат условите, да се привлекуваат, може би медиумите се повеќе да направи општинската администрација да вложи напори, да ги привлекува луѓето. Најважно од се е државата Македонија. Некако во минатото Пелистер некако беше како маргинализиран. Дали од битолчани ние како, да речеме, локал патриоти, па го држевме само за себе Пелистер или пак незаинтересираноста на државата, но мислам дека ако не е единствена планина која 365 дена во годината понудува нешто. Ние како клуб нудевне со двата планинарски домови сместување за планинарите, за сите посетители. Тоа ете сега го немаме со клубот, се мачиме да го донесиме до некоја ситуација да биде искорислив. Ниту на надлежните не им е лесно да ја заштитат природата. Од Националниот парк Пелистер вела дека мака мачат за да дојдат до финансии и да го одржуваат направеното. За ново, кога ќе има поголема донација. Со оглед на времето кога настанал и сега, мислиме дека е во многу поповолна положба, затоа што веќе работиме и одредени развојни проекти.
но што се однесува до можностите, тие се се уште на минимално ниво, затоа што нашето постоење е организирано на принципот на проста репродукција. Значи, ние се само финансираме, немаме буџетски средства и подршка, и од тука се она што ќе направиме е врзано со одредена прореда на шумскиот фонд, кој потоа го продаваме и од кого заработуваме пари за да може да ги спроведуваме заштитните мерки во националниот парк. Од Националниот парк потенцираат дека заштитата на природата е многу тешка работа. Иако немате доволно средства и кадар, многу тешко се прават големи чекори. Националниот парк Маврово е најголем меѓу трите во Македонија. Неговите граници се простираат на неколку планини. Кораб, Дешат, Шарпланина, Бистра и Крчин. Има 73.088 хектари. Во границите на паркот се среќаваат речни долини, клисури, водопади, пештери, леднички езера. Прогласен е за национален парк во 1948 година. Од вегетацијата на паркот, најголема застапеност има заедницата од Горска Букова шума. Има 1435 различни видови растенија, од кои лековити се 1404. Единствено на одјалиште е за 12 растителни видови, а многу ретки има 33 видови растенија. Фауната на Националниот парк Маврово исто така се одликува со значителна разноликост, од која најцентрално место зафаќа балканскиот рис, кој својот дом го пронаоѓа во границите на паркот. Националниот парк Маврово чека своје репрогласување. Студијата за ревалоризација е изготвена уште 2012 година, но потоа е ревидирана во 2016. Сериозен проблем е изградбата на мали хидроцентрали или концесиите издадени предходно. Од јавното предпријатие се надеваат дека во наредниот период ќе успеат да ги усогласат ставовите со цел да го завршат процесот на репрогласување на Националниот парк Маврово и тоа да финишира со закон за национален парк. Друг проблем со кој секојдневно се соочуваат е ѓубрето. Заштитата на природата не може да ја прави ниту една институција сама, па ниту еден човек. Велат, никој не може да исчисти онолку колку што ќе испрлјат. Еден не може да исчисти колку што ќе испрлјат и јадници луѓе. Така да ние работиме на подобрување на свеста на населението, работиме од најмали нозе заедно со општината, со образование, нели, со основните училишта, со средното училиште. Прво на да се развие свеста и после тоа нормално работиме и на прочистување на тоа што е останато како отпад. Како институција која се самофинансира, вела дека успева да ги сервисираат потребите. Бидејќи грижата кон националните паркови е минимална, па за да преживеат, управата е принудена да ја продава природата. Националниот парк Маврово има околу 500 км обележани пешачки и велосипедски патеки. Атрактивни за посета се пештерата Шаркова дупка, Мавровското езеро, црквата во вода, Бигорскиот манастир, водопадот Дув и мостот Еленскок. Најнов е репродуктивниот центар и сафари паркот. Тоа е заграден простор од околу 430 хектари, што представува репродуктивен центар за балкански елен. Целта е, после одреден период, повторно да ги вратат во природа. Елените више во овој простор дели се имаат и малку и навикнато на нашите вработени и веќе си го знаат редот како оди тој ред, кога треба да се прихрануваат. Во текот на зимата, бидејќи не можат тие да најдат сами храна, нашите вработени, нашата управа, овозможува дотурна храна за да можат успешно да ја презимат зимата. Да го испромовираме малку од друг аспект, од туристички аспект. Воспитно образовен аспект, така да деца кога доаѓаат, посетители, туристи и нив да им го објасниме целиот процес како се одвива, да ја подигнеме свеста на заштитата на природата и на дивиот свет, а најголем таргет ни се децата. Трите паркови кои се препуштени од државата да се самофинансираат, барат начин како да преживеат. Соработуваат меѓу себе и заеднички прават план да ја заштитат природата. Соработката со Галичица и со Пелистер ни е на високо ниво. Ние како нормално директорите и раководствата на паркот, а и сите вработени на парковите, постојано имаме комуникација, имаме направено 5 или 6 средби
заедно со, со тие институции, со цел да се приближиме сите работи што не таргетираат нас како паркови и да предложиме нешто до повисоките инстанции, нормално до Министерството за животна средина и до владата на Република Северна Македонија, она што нас ни е необходно, потребно за нормално функционирање. Вкупната територија на заштитени подрачја на Македонија изнесува нешто околу 9%, од кои повеќе од половина представуваат трите национални паркови. Овој процент, според обврските од Бенската конвенција, која Македонија има ратификувано во 1998 година и Стратешкиот план за биодиверзитет од 2020 година, на постојаниот комитет на конвенцијата треба да изнесува над 17%. Секоја земја подписничка на конвенцијата треба да обезбеди правна заштита, унапредување и соодветно управување со цел зачувување на териториите заштитени врз основа на нивните природни вредности. Изгледа дека Македонија заборавила на обврските во овој меѓународен акт и наместо да се движи во насока на зголемување и унапредување на заштитените подрачја, константно го зголемува притисокот врз природното богатство заштитено со устав. Националните паркови ни се потребни сега, повеќе од кога било во историјата. Потребни ни се како последни прибежишта на многу растителни животински видови, чишто обстанок е загрозен во останатите деградирани области. Ни требаат и поради нивните екосистемски услуги, како што се чиста вода и продукција на кислород, но и како место во кое можеме да го изучуваме и истражуваме животот на многу видови, врз кои, за жал, негативно влијаеме.